почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, денеска заврши уште едно судско рочиште за предметот така наречен подкуп. Денеска успеавме да ги слушаме сите разговори кои што се поврзани со предметот. Имаше читање на SMS пораките, така да таа фаза денеска завршува. Следното рочиште е закажено на 30 април, каде што ќе продолжиме со следните чекори во постапка. Ќе видат ли снимките? Дали ќе биде на наредното рочиште снимката од апелација? Што е одлучено? Не знам. Како е постапка? Уште нема предметно не е пуштено. Да, за таа фаза се уште чекаме одлука од апелација. Штом ќе знаеме каква е одлуката од апелација по жалбата на јавното обвинителство, веднаш ќе соопштиме на медиумите дали ќе се презентират и кога снимките. Вас коментар. Кој да можете да кажете вистините са тоа се случувало измената? Апсолутно нема ништо кое што е поврзано со обидите за да се осомничам како лице кое што земало подкуп или правело напори да земе подкуп. Во сите овие разговори разговараме со службениците во општината и со господинот Николов како да се убрзат постапките, како течат постапките со сите процедури и конечната цел која што како и за секој граѓанин да се заврши работата која што странка има пред општината. Комплетно е. Чисто, јас и знаев како може да бидат разговорите, заради тоа што кога немате ништо ни помислено, не може да бидат и други разговорите. Така да, прецизно во сите постапки, во сите телефонски разговори, во текот на сиво овие години, ги слушавме сите детали во разговорите, зборувајќи со господинот Иво Николов, зборувајќи со службениците во општината и се работи само за завршување на предметите. Доказ е дека одредени предмети веќе се завршени. Во тој овој период никој не побарал ниту пари, ниту било што, кое што само по себе потврдува дека се работи за монтиран процес.